Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Дали е вистина дека Ден Дончев веќе ја напуштил државата и дали Зоран Заев и Вилма Русковска ќе превземат одговорност за тоа? Јавното обвинителство со месеци молчи и не превзема никакви активности против Ден Дончев, иако истиот е посочен од страна на Вера Иванова, сопственичка на Диамет, и нејзиниот адвокат, како човек кој заедно со Зоки Кичеец, омилениот рекетар на Зоран Заев, барале удел во нејзината фирма, па откако не им бил даден уделот, барале дел од парите на продажбата на фирмата. Ден Дончев континуирано во период од неколку месеци ја минирал продажбата на Диамет на странски инвеститор, токму со таа причина. Ден Дончев е еден од клучните играчи на криминалниот октопод и неговото евентуално завршување во притвор би значело откривање на сите пикантерии. Затоа јавното обвинителство молчи и заедно со Заев дозволија да избега, затоа што само така се штити самиот Зоран Заев. Обвинителството, иако има докази против Дончев, не покрена истрага и овозможува тој да избега. Јавното обвинителство молчи и сега, откако јавно медиуми обелоденија дека Дончев земал и до 2 милиони евра мито од фирми кои вршеле здравствени услуги на територијата на Република Македонија за навремено да им се исплатат парите од Фондот за здравствено осигурување на Македонија, кои што, впрочем, им следуваат согласно законот. Доказите за овој криминал, според објавеното во медиумите, ги имаат и во јавното обвинителство, но реакција до денес нема. Нема затоа што јавното обвинителство го штити Зоран Заев, кој што е главата на криминалниот октопод, со чие знаење месеци наназад се вршени сите овие дејствија. Одговорност за ова, почитувани, мора да има. Заштитени пред лицето на правдата во Република Македонија не смее да има. Ви благодарам.